Днеска сме овде во Божиот дом, браќи и сестри, да ја отвараме Библијата и да се учиме од неја. Ќе размислуваме за еден настан кој се одиграл многу, многу одамна, таму горе на небото. Ќе ја проследиме првата побуна или првата војна над звездите. Ајде отвориме во Откровение 12.1, односно 12.7, првиот дел. Значи, читам во Откровение Јованово, во последната книга на Библијата, во 12-та глава, еве што пишува 7 стих, првиот дел. И настана војна на небото. Интересно, од секогаш сум слушал дека имало војни на земјава, во поедини држави, во поедини градови, во поедини улици. Меѓутоа, војна да има на небото, прв пат, еве, се среќаваме овде во овие библиски стихови. Местото небо, наречено, е место на рај, место на совршенство, место на хармонија, место кај што луѓето, односно ангелите, се почитуваат. Но како дошло до војна, браќи и сестри, токму горе на небото? Зарем немало начин да се избегне? Ако денеска поедини држави завојуваат меѓу себе, Обединетите нации ќе се замешат, и ќе бидат повикани лидерите, водачите на тие партии, политички партии или председатели на држави, и се решава каде, на каква маса? На зелена маса. Зошто се вика зелена маса? Ете, се собираат, имаме такви случаи во бивша поранешна Југославија, каде што во некои градови во светот се собира водачите, таму 10, 15, 20 дена, се додека не најдат решение, заседаваат, разговараат и така натам. Меѓутоа, дали имало начин да се избегне таа војна горе на небото? Вие постарите кои сте, а имаме помеѓу нас некои постари, знаат што значи војна. Ние помладите може само искусевме вака, бидејќи на овие простори се водеше војна, но може би не директно да учествуваме. Сепак, браќи и сестри, на небото да се случи војна. Ајде се запрашаме кој е тој што се осмелил, кој е тој што се охрабрил, кој е тој што почнал да војува војна да прави на небото против Бога? Кој е тој што се осмелил да внесе некоја нота на недоразбирање или нота на несовршенство горе на небото? Читам понатаму, 12 глава, значи сега од 7 па 2 дел читаме и 9. Еве што пишува. Михаело, а кој тој Михаело? Михаело е второто име за Исус Христос. Значи, сега Исус Михаело со своите ангели завојува против змевот. И змевот и неговите ангели завојува, но не устоја и не им се најде веќе место на небо. И сега 9 стих, кулминација. И беше исврлен големиот змев, старата змија, наречена ѓавол и сатана, која го заведува целиот свет, беше исврлена на земјата и неговите ангели беа исврлени со него. Еве, откривме кој тој Михаело, тој е Исус Христос, значи со своја група на ангели, бил на едната страна, а на другата страна, овде писателот Јован, кој тоа го видел во видение, го гледа змеот. Кој е тој змеј, браки и сестри? Кој е тој змеј? Кој се заканува? Еве, да читаме извештај паралелно, може да ме пратите, во книгата на пророк Езекија. Во книгата на пророк Езекија, читаме 28 глава, во 12 стих. Еве што запишал пророк Езекија. Овде во својата 28 глава го читам 12 стих, првиот дел. Воеден во Божјата градина. Добро, тоа е 13, читам 12. Човечке сине, залелекај тажачка на тирскиот цар. Наречи му, Господ Бог зборува вака. Ете, ти беше примерок на совршенство, пон со мудрост и чудесно убав. Ова епитети, браки и сестри, ове карактеристики се дадени за змејот, пред да биде змеј. А тоа бил Луцифер, четврт до Бога. Очигледно, Библијата се користи често пати со симболични слики. Значи, се дава една слика да се прикаже правата поента или вистинската порак. Знаете,
во нашата земја или во нашиот свет постојат мафии. Дали мафијата, тоа се група на луѓе, одат отворено и велите, јас сум мафија? Дали така одат? Не. Тие се камуфлираат. Знаете, еден терорист може да биде еден обичен старец од 50, 80, 90 години, човек. Преоблечен со патерица, со капче некој, облечен едноставно, а тој може терорист, носи во себе експлозив. Значи, тоа се мафи, тоа се луѓе кои се преправат. И овде, овде даде една слика. Овде пишува Езекија, кој бил тој змеј, каков бил? Гледате, бил совршен примерок. Беше во Божата градина, 13 стих. Твоето облекло беше украсено со секаков сард, топаз, диамант, хрисолит, оникс, јаспис, сафир, смарагд и злато. Одете на интернет, отчукайте ги овие зборови и ќе видите што значат тие елементи, тие скапи елементи кои се овде споредени. Сард, топаз, диамант, хрисолит. Некои работи не ги ни знаеме, не сме ги ни виделе. Гледате со што е спореден овој змеј, кој се дрзнал, кој се осоколил, кој се охрабрил да направи војна горе на небото. Преки се сестри, овде нешто слично делува и овој тирски цар. Тој е само едно перде зад кое се крие вистинското лице. Вели, ти си печат на совршенството, пон си со мудрост и многу си убав. Наистина, има и денеска луѓе кои се многу убави. И жени, и мажи. Нормално. Природата таква ги создала. Има луѓе кои се пријатни и во нивна средина ти е пријатно да бидеш. Ново существо не само што било совршено овде, вели, пријатно, пон со мудрост, било во Едемската градина, вели, беше во Едем. Така пишува. Едноставно, какви убави карактерни особини се дава за овој змеј, брак и сестри. Значи, овде не станува збор за смртен човек, туку некој существо кој е надвор од нашите рамки. А тоа е секако, како што спомнавме, Луцифер. 14 стих може да читаме во истата глава, од 28 глава во Езекија. Те поставив како расколен херувим, заштитник, беше на светата Божја гора. Таму ангелите обични не може да имаат пристап. Одеше сред огнено камење. Совршен беше на своите патишта од денот на своето создавање додека не ти се зачне беззаконие во срцето. Преки сестри, овој висок ангел заземал посебна позиција, бил еден од најголемите почин од ангелите кои постојат горе кај Господа. Овде вели бил заклонувач, тој бил ангел со највисок ранг. Знаеме денеска секој председател на држава има своја тајна гарда, така? Тоа се посебни телохранители кои се невидливи можеби за обичните граѓани. Има тука еден поред двајца кои одат поред председателот, а има мноштво кои не ги гледаме. Тие се за наш око невидливи, но тие будно гледаат кој како се движи, какви намери има и него испуштат од око нивниот председател. Нешто слично тоа го имал и Луцифер како задолжение да го наблюдува тројството, не од некои други на трапници, да ги наречеме, кои ќе го убијат Бога или Светиот Дух или Исус, него тој бил четврт тука, имал таа привилегија да биде овде, вели, заклонувач. Ги читавме 14 и 15 стих. Совршен беше на своите патишта. Немало никакви грешки, немало никакви одстапки во неговиот карактер. Совршено, прекрасно. Но, браки и сестри, ја не знам да ви објаснам, ако имате вие сознание, кажете ми, како дошло, кога дошло и што е тоа што се случило во одеднаш, пукнало нешто во умот на овој ангел. Нешто пукнало во неговата глава. Нешто во него се случило. Станал незадоволен во почетокот. То може би е првиот чекор на одвојување, незадоволство. Понатаму бесен. Почна да шири лага, невистина за тројството, за Бога, за Исуса. И станал овде, вели, страшен змеј, како што читавме во Откровение 12 глава.
И сега да ве прашам, браке и сестри, сите вие кои не гледате и слушате, дали имаме право денеска ние да го обвинуваме Бога, што Луцифер станал змеј? Што Луцифер се одлучил да стане нешто што не било според Божјата волја? Дали сега ние Бога треба да го обвинуваме што Бог го создал како еден прекрасен ангел во минатото тамо? Не го знаеме потеклото кога е создаден Луцифер, но дали е тоа Божја вина? Еве да ве прашам, кога една мајка ќе роди бебе, ќе донесе на свет бебе, малечко, убаво, ружишасто детенце, бебенце, дали се радуваме сите на бебињата? Па тие се невини, нежна кожичка, убаво мирисат, невини се. И сите ние, или најблиските, или мајката и таткото, гледат во тоа дете, утре дека ќе биде, може би, иден учител, иден наставник, лекар, заначија, а може би председател на држава. Никој, а и ни самата мајка не помислува дека, држејќи го тоа мало детенце, може еден ден да стане како? И што? Може да стане убиец. Може да стане проблематичен за обштеството, за државата. Може да стане насилник или слично. Може. И дали ние имаме право сега да обвинуваме мајката која донела на свет едно тако невино детенце, но околностите, ајде да кажем околностите, но горе немало околности да влијат на тоа дете. Денеска децата ги воспитуваат училиште, улица, пријатели, сродство, роднини и неговите најблиски мајка и татко. Значи, повеќе влијани има тоа дете да биде едно или друго. Еве да го земеме примерот со Адолф Хитлер. Еден ден мајката на Адолф Хитлер, ја не знам како се викала, меѓутоа може да се најде името, не е ни важно сега, го родила ова мало Хитлерче. Го држи во рацете мало убаво детенце, сонувајќи дека ќе стане нешто славно и големо, не во негативен смисол, туку во позитивен смисол. Треба ли денеска да ја обвинуваме мајката на Хитлер, што тој подоцна станал она што станал? Имаме ли право? Немаме секако. А зошто тогаш многу луѓе, браке и сестри, го обвинуваат Бога? Го обвинуваат Бога кога зборуваат за гревот, за лошото, за маките, за проблемите. Го обвинуваат Бога за Луцифера. Не е Божја вина, браке и сестри, ако неговите деца денеска погрешно се служат со својата слободна волја. Одиме во книгата на пророк Исаја. Ги знаете тие текстови, но ќе се подсетиме во 14-та глава и да читаме како сега Исаја ќе ни даде една друга светлина, малце од друга страна, да го појасниме овој проблем или ова побуна која настанала горе на небото. Овде во 14-та глава, книга на пророк Исаја, 12-тиот стих па до 14-тиот, еве што добиваме, каква информација. Како падна од небото деницо и во заграда светлоносец, сине Зорин, како ли се симнат на земјата ти угнетувачу на народите, зборуваше во срцето свое. Гледате сега, малце да навлеземе во неговата психа, во умот, во срцето на овој мокен, силен Луцифер, што тој размислувал. Знаете, некој рекол, со какви мисли се занимаваме, такви стануваме. Ако некој човек постојано размислува дека треба да украде нешто, и тој ќе украде преку дента. Значи, какви мисли го храниме умот и такви стануваме. Гледате со што се хранел овој ангел. Ке се искачам на небесата, над Божите звезди. Ке се издигнам. Гледате, се во прво лице еднина. Јас ке се искачам. Јас ке направам престол. На собирната горе јас ке престојувам. На крајниот север. Јас ке се искачам во облачните висини. Јас ке бидам сличен на Севишниот. Гледате, постојано тој ја спомнува ова мисла. Личната заменка јас. Јас. Тука се наоѓа, браке и сеси, коренот на сите гревови, на гордост. Секако Луцифер бил мокен ангел, силен ангел. Имал привилегија да седе на Божјот, да седе близу тука до Божјот престол, но не и на Божјот престол. Тоа не му било дозволено. Тој бил тука до Бога. Знаел многу тајни, но не сите. Знаел многу работи, но не сите. И, навистина, размислувајќи за овие работи, си поставил некоја цел. Јас ќе станам Бог. Како? Во почетокот ни самиот тој не знаел.
Ако ја читате книгата «Анджели увек с нама» или книгата «Патриарси и пророци», зашто тамо се извадени тие делови, ќе видите со какви мисли постојано се занимавал Луцифер. И во еден момент Бог го пресекол во неговите мисли. Му рекол, дојди на разговор. И дошел Луцифер. Ајде да го карикираме како во канцеларија денеска, кај што ние одеме и разговараме со предпоставените. Дошел и долго разговарале со тројството, односно тројството со него. И тамо пишува дека тој рекол, добро, ќе се повратам. Како да се одлучил да се врати назад, во смисло да ги поправи грешките, и Бог би му простил. Меѓуто, наместо тој да се врати назад на таа првобитна линија кај што бил, тој повторно одел низ ангелите и ширел недоверба, ширел лага, ширел невистини кон нивниот создател, кон Исуса Христа и кон Бога. И кога не можело повеќе, тоа што го читаваме на почетокот во Откровение 12 глава, кај што вели, и настана војна, повеќе не можеле да бидат два господара горе. Повеќе не можеле да обстојуваат, зашто постоела опасност. Најпрвин, ако половина од ангелите биле инфицирани со таа лага сатанска и со преговорите што Бог го имал со ангелите, еден дел тие се повратили назад, а една третина, вели Библијата, останале. И затоа овде пишува, ајде се вратиме во Откровение, повторно 12 глава, 4 стих, да видиме колку се тоа ангели. И неговата опашка повлече третина од небесните ѕвезди. Гледате, тоа е повторно символика, опашка. Значи се мисли на Луцифера, на тој змеј. Една третина од небесните ѕвезди, тоа се ангелите Божи, поранешни, сега се на ова страна, и ги фрли на земјата. И змевот стоеше пред жената и така натаму. Овој текст ни открива, браке и сеси, за првата војна, војна над ѕвездите горе на небото. Ова приказна, браке и сеси, е вистинита, жалосна. Но дали се сеќавате, после многу години, кога Луцифер веќе бил исфрлен на ова земја, како што читавме овде, кога Луцифер сега ја користи истата тактика, камуфлиран, се користи со медиуми, со средства да го допре човечкото срце. Горе Луцифер се заканил на Исуса. Ке те чекам на друго место. Ке те чекам на двобој. И ке видиш што ке ти се случи. И меѓу време Бог ја создава нашата планета, ги создава Адем и Ева, и ги предупредува сега, внимавајте, не сте сами. Зашто некој ке тропне на вашата врата и ке посака да влезе кај вас. И читаме во прва Мојсеева, Битие, 3 глава, 1 стих. Еве овде на земјата, почнува тој пеколен план сатаната да го спроведува. Змијата беше полукава од сите животни и полски, што Господ Бог ги направи. Тај рече на жената, вистина ли е дека Бог рекол, не ке јадете од ниједно дрво во градината. Гледате сега, сатаната ја користи ова прилика. Бог навреме ги предупредил. Ако читате во втора глава, 16 и 17 стих, вели следново, Господ му заповеде на Господ, тоа е заповед, му заповеда. Тој како ти на твоето дете малечко, може би не разбира целосно, но му велиш, сине, немој да возиш мотор. Опасно е за тебе во овие години да возиш мотор. Сеќавате, Лани, што се случи со едно од детето на граничарникот и негови другарчиња со моторите. Младост, лудост, но можеше комно да биде. Може би нешто слично Бог ги повикува Адем и вели, пазете, внимавајте. Му заповеда Господ, вели овде. 16 и 17 стих. Велејки, јади слободно од секое дрво во градината, но ова, од ова дрво, немој да јадеш од дрвото за познавање на доброто и злото. Во денот кога ќе јадеш од него, на вистина ќе умреш. Браќи и сестри, дали сега Бог полн со љубов што ги предупредил своите деца? Дали сега ќе го винуваме подост на Бога што ева ќе постане непослушна и ќе го послуша сатаната? Реки се си, Бог горе на небото не го уништил веднаш Луцифера. И на земјава Бог нема веднаш да ја уништи Ева или Адама, зашто тоа се сите негови деца. Едниот бил безнадежен случај, но сега Бог прави се од себе, како овие деца да ги врати назад
I zato podosnovu 3.15, prvo Mojsijevo 3.15, ovdje, Gospod će dade proroštvo, Gospod će povleće linija. I što piše ovo 3.15, sjećavate? Ja ske postavam neprijateljstvo pomegu tebe i ženata, pomegu tvojeto seme i nizinoto seme. Toj će ti ja sotruva glavata, ti kome ja sotruvaš petica. To je proroštvo da kada jedan den, kje dojde Mesijata, otelotvoren vo čovečko telo, kje žive 33 godini, evo svega utre Velikden, kje što mnogo ljudi kje se setat za Hristovata smrt, za Hristovato voskresenje. Isus kje go ispolni svoj proročki zbor. Ovoj test kje se ispolni, ovoj stih, sve kako se ispolnili pred 2000 godini, koga Isus na vistina istapnal na glavata, na zmijata, na toj zmej i taka natama. Preki sestri, ajde se vratime povtorno ovdje u tretata glava. Jedan den, Lucifer v oblik nova zmija, ja dočekal Evam i Adama, im veli, dojdete, deca moji. Jas nešto ki vi dadam mnogo podobro. Jas ki vi dadam pod demokratski uslovi. Jas ne možem da ve prisilam, no vi sami ke odlučite. No, sepak Bog nešto krije od vas. Zato vi dal zabrana da ne jadete od to drvo. Međutom, u druga strana Gospod mi veli Adam i Eva. Sega nema da ve prisilovam da mi služite na mene, zašto se pojavava nov gospodar. No tamo kaj to drvo kje postam glasačka kutija. Tamo vije kje glasate, da li kje bijete su meni ponatamu, ili kje go dajete svoj glas na novijot gospodar. Reke sestri, Bog bil demokrat. Bog je počitova slobodnata volja. Gospodin veli na početak, ako me odaberete mene, kje imate blagoslov, kje imate dol život. Neke znajte što je zlom. Ako go odaberete novijot gospodar, kje imate maki nevolji smrt, a ja zi vetovam život i ljubov, izbor te vaš. I tako jedan den Eva zalutala. Da li namerno ili nenamerno, ne je važno. Važno, ta zalutala. Neko od pozadina ja gledal, ja nabljudoval i sakal da je pridobije za sebe. I što se slučava? Treta glava, čitav me prvi stih. Ta je rečena ženata, vistina li je deka Bog rekao da ne jadete od nijedno drvo vo gradinata? Jas ke ti dadam mok, su drugi zborovi, rekao satanat. Jas ke te napravam silna žena. Jas ke ti dadam slavu da imaš. Da bideš na prvite stranici vo svetskite vesnici. Na prvite televizijski kanali. Svetot ke ti se klanja, a ti ke bideš kako Bog. Braki sestri, i deneska isti trik, isti zborovi se u upotreba. Satanata samo gi kamuflira, gi prilagodova da te prelaže tebe i mene. Interesno, su to prifakjanje, Eva, podosno i Adam, go navlekova sve to zlo, što deneska nije go čustvujeme se kojnevno. Koliko luge gi izgubija svojite mili dragi vo poslednite denovi, nedeli, meseci, i vo ova godina i vo minatoto. To je delo ili to je rezultat novo i nasna što se ja go slušame. No tuka ne može da pomogne me nije. Ovo je samo pouka za nas, da ne nasedneme na isti od trik, na istite trikovi što satanata gi pravi i istite stapici gi postavava za tebe i mene. Preki sestri, Bog imao svega ovde samo dva izbora. Da go uništi Lucifera, gore na neboto, ili da uništi Eva i Adama i da sozdade nov angel ili nov bračen par, nova zemlja. No deneska satanata isto taka raboti. Njegovata monstruzna laboratorija počnala da proizvedova monstruzni vojni, maki, bolesti, virusi. Proizvedova ludi kravi, ludi luge, virusi, puški, topovi, zavisti, užas, beda i strah, bolka i smrt. To je delo na satanata. To go dobilo ovoj svet, su izborot što go napravile naše praroditelji Eva i Adam. Sega je docna. Sega je docna. Ako Bog nešto ne prevzeme, celata civilizacija će bide izgubena. Sve koga razgovarame za ovo zlo što go snajde ova generacija, mnogo ljudi se prešuvat hristijani, zarem Bog je dozvoli ovoj svet sami da se uništi. Sve kako nema Bog da dozvoli. Bog dozvolova da odi do jedna linija, do jedna granica. No Bog je kaže, dosta je. Stop, kako što kažuval, vominatoto. A maličanite gi znajeme koliko sakali da go uništat Božiot narod. Duri pat ne im dozvoluvali da pomenat ni zimnata zemlja.
I morali 40 godine dodati Izraelcite pa da dojde povtorno na ta kota, na ta linija ili na toj vlez. Bog ima trpenje, no Bog koji kaže dosta je. Teško na onoj, teško na tije. Braki i sestri, Gaul zna deka Bog je strpljiv, deka Bog je ponso milost, deka Bog je milostiv i to je go zlopotrebova Bože za trpenje. I to je veli, nema Bog. Deneska mnogo luge plaćat, vikat, boleduvat, nema Bog, povtorno vikat protiv Boga. Braki i sestri, deneska Lucifer razvel jedna lukava vešta strategija. Знаете која е денеска стратегијата на Луцифер, на ѓаволот? А тоа става се вика лукавство. Тој се преправа. Денеска сите против Бога викаат, а не против оној кој е причинител на сето зло. Денеска ѓаволот вели, нека луѓето мислат дека јас не постојам. И на жалост така луѓето мислат. Еве, една приказна да ви пренесам, една кинеска приказна, се вели за еден разбойник кој постојно им го крадел житото на селаните. Значи, таму некаде во Кина, во некое село, често пати влеговал во селата, токму тогаш кога селаните го собирале житото, кој им било во двориштата собрано, тој ќе помине и ќе им го украде. Посебно, како што реков, кога била жетвата. Тоа го правил со години и никој не можел да му застане на пат. Но конечно селаните се опаметиле, организирале стража да го чуват село. Значи, таму на влезот, пат, рампа, стражари и секој кој поминувал, го легитимирале, го прашувале и ако го откријат, едноставно ќе биде остранет. Тоа го правиле со денови, со години и немало проблем. Крадецот тоа го слушнал и се плашил да влезе во селото, да не биде откриен. Но сепак, крадецот горе во планината живел и го гледал доле селото, како селаните се организирали и размисловал како сега да влезе повторно внатре. И му дошла една сјајна идеја. Отишол во соседното село и кога бил пазарен ден, пошал да пушта глас низ луѓето. Знаете што? Слушнав дека тој крадецот кој одел во соседното село секој година умрел, повеќе не е жив. И луѓето еден од друг тоа го пренесувале и таа вест стасала во тоа село кој се чувале, кој се бранеле од влегувањето на крадецот. Тоа го слушнали стражарите. И в почетокот стражарите биле проредени. Не чувале повеќе, туку еден. На крајот, кога таа вест се повеќе и повеќе се ширила, во селото местната заедница донела одлука дека повеќе нема потреба од стража. Стражот, односно крадецот е умрен, починат и нема повеќе потреба од стража. Секој селанец бил задоволен што е слушнал таа вест. Нема повеќе крадец, нема повеќе крадец одекнувало во целото село. Но, кога стражарите се повлекле, кога рампата е тргнале, што мислите, кој дошол во селото? Крадецот, зашто тој бил жив, тој само чекал, имал трпение и правил стратегија како да влезе во селото. Сатаната го прави истото, браки и сестри. Политичката идеологија, модерната теологија, како да ни зборуваат, нема грижи, нема страв, нема ѓавол, нас не чека 1000 години мир и просперитет. Дали слушате? И таква идеја постои. Овде ќе биде рајот, овде ќе биде мирот, 1000 години ќе биде година на преокрет, на убавина. Браки и сестри, ѓаволот има истата или слична стратегија. Зар ми денеска од нашите усни не се изговараат оние зборови? О, Боже, зошто ми го правиш тоа? Зошто, Боже, дозволуваш да страдам? Боже, направи нешто. Немам работа, немам пари, болен сум. Боже, ти си горе, а јас долу. Боже, зошто овој наш брат замина? А толку ни беше потребен ова сестра или ова фамилија. Преки сестри, зарем такви мисли не доаѓат и кај нас. Сатаната ќе посее такво семе. И во почетокот може би не обраќаме внимание, но како времето поминува, кој ќе не задесе и некое зло и нам,
која ќе затропа нешто лошо на твоето, на твојата врата. Зарем такви мисли не се случаат секојдневно? Но, браке, се си да се запрашаме, дали Бог е незаинтересиран за нас, луѓето овде, долу на земјата? Браке, сестри, Бог е секојаш во акција. Еве да читаме во Матеј 1 глава 23 стих. Да видиме дека Бог не не заборава, дека ние не сме таму на маргините во Вселената, некаде горе, една точка. Знаете, нашата земја како една мала точка за разлика од големите вселенски пространства. Меѓутоа, и за таа точка Бог го дал најмилото. Исус Христос дошол токму за нас да страда. И овде во Матеј 1 глава 23 стих, еве го храбрувањето дека не сме сами. 1.23. Ете девица ќе зачне и ќе роди син и ќе го наречат како? Емануел. Што значи Емануел? Бог со нас, браќи и сестри, не сме заборавени. Тешко ни е, плачеме за нашите мили драги. Многу пријатели изгубивме овие денови, многу верници заминаа. Но Бог е со нас. И во тие тешки мигови Бог не не заборава. Емануел е со нас. Утре ќе се сетат милиони христијани, на жалост само утре. И после ќе го заборават. Јас кимам утре навечер ќе зборам за што се случило на денот Великден. Многу луѓе денот Великден го претворили во јадење и во пиење. Така пишу Библијата. Дали е само во вапцење на јајца црвени Великден? Или нешто многу подлабоко, многу посилно, што треба да оттемелне промени Христовото воскресение, односно Христовата смрт. Бог е со нас, вели овде, евангелистот Матеја. Бог решил, ќе одам долу, на таа планета грешна. И таму ќе ги посетам. И таму ќе се отелотворам и ќе станам еден од нив. И Јован тоа го запишал. Да читаме во прва глава, Евангелие според Јована. Прва глава, еве го првиот и 14-тиот стих, ги знаете ове стихови, но само ќе ве подсетам. Вака вели текстот, Јован 1 и 14-тиот. Во почетокот беше Словото, и Словото беше во Бога, и Словото беше Бог. Ете, како тоа оди. Словото во почетокот беше Словото, беше Бог и Словото беше во Бога. И сега што се случува? 14-тиот. И Словото стана тело и се настани меѓу нас и ја видовме неговата слава, славата што има како единородено Таткото, пон со благодат и вистина. Бог решил во еден миг да стане тело, односно да се отелотвори. Бог одлучил да пред целиот всемир, пред целата вселена, да на луѓето, нам, ги открие тие пеколни планови на Луцифера во животот на Исуса Христа. И навистина ѓаволот е монструм. Навистина се изживлувал на Исуса преко тие римски војници, на крајот го распнале како најголем злосторник. Преке се си верувам дека понатаму ви е позната приказната. То не е приказна, но не е велеме приказна за Христовиот живот, Христовото воскресение, односно неговата смрт. Исус висел на крстот. Сите пеколни демони, читајте книгата Копнеш на вековите, таму или сите пеколни демони дошли на тоа брдо, притискале на неговото тело, не физички, него на неговот дух, на неговата душа, да го поколебат Исуса, зашто Исус можел да каже, доста ми е, преко глава ми е, и можел да стане си замине. И ние би останале вечни грешници нова земја. Луцифер сакал да го предизвика Исуса на двобој. Горе му се заканил, а долу рекол ќе те чекам на земјава. И сега тој двобој, знаете, кој прв ќе повлече. Но Исус ја знаел тактиката, замката што му е спрема Луцифера. Уште таму во пустињата кога му рекол, ајде овие камења направи ги лебови, ајде скокни од црквата. Знаете, тие три работи што му ги поставил. Но, браки и сестри, Исус не го прифатил тој двобој. Исус пател наместо нас. Ја испил чашата наша, твоја и моја до крај. И овде апостол Павле во Евреите, во втората глава, ќе запише во 14 стих вака. Бидејќи пак децата имаат учество во месото и крвта, така и тој изеде учество во тоа и со смртта да го уништи оној која имаше власта над смртта. Односно ѓавол. Видете, ѓавол има власта над смртта. Тоа е причинител на сето зло. Но Исус дошол да ја уништи таа прва смрт. Исус не
ослободил од втората смрт, секако, но ова смрт за Исуса е сон, но сепак Исус и во ова смрт, како што вели Давид, и да поминам ни смртната сенка, нема да се плашам, зашто твојот джезел, твојата палка ме успокојуваат. И зато овде Павле вели, тој дојде да го уништи они кои имаше власт над смртта, односно ѓаволот. И текстот 18-тиот вели, бидејќи затоа што и самиот трпеше кога беше искушуван, може да им помогне на оние кои се искушувани. Браќи и сестри, пред да завршам, само да спомнам уште ова. Христос дошол да страда, да стане едно со нас во маките. И кога Исус бил исмејован од страна на Луцифера, тогаш паднала маската на Сатаната. Пред целиот всемир, пред целата вселена, сите околни светови, тоа го гледале, кој сега ќе победи, кој е во право. И кога Исус отишол на крстот, кога бил растнат, тогаш ги виделе злите намери на Сатаната, дека не е тој тако како што се преправил горе, дека ќе им понуди демократија, слобода и повеќе ангелски права. Не. Тука била војната окончена за секогаш. И затоа ние велиме Сатаната си ги одбројува деновите и часовите. Знае дека уште малку време. Пишува и текст. Исус вели, и Сатаната знае дека има уште малку време и ќе настојва се повеќе и повеќе да произведува секакви болештини, да луѓето ги прибере во смрт наместо во живот. Браќи и сестри, Исус умрел за тебе и за мене. Со неговата смрт ние сме денеска победници. Одлучи денес на која страна ќе бидеш. Ние кои сме овде, а и вие кои не гледате и слушате. Денеска е време. Ден кој ни е Бог од Бога подарен. Утрешниот ден не знаеме што ќе биде. Но денеска, вели Библијата, кој ќе го слушате Божиот глас, вашите срца да не останат тврди. Нека му е слава и фала на големиот Бог за жртвата на Исуса Христа, за спасението и за откупот и за вечниот живот. Амин.